Ески џамија. Ески џамија во Битола ја подигна Сингур Чауш беј во 1435 година и беше првата и најстарата џамија на Балканот. Во 1956 година беше урната со динамит од тогашните власти. Таа беше позната како Сингур Чауш џамија, па Ескин џамија и Атик или Солак џамија. Нејзината локација беше кај од Каршија Јавор Стоковната. Пекмез пазар. Пекмез пазар се наоѓал помеѓу Саат кулата и Јени џамијата. Тој бил составен од дуќани градени во половината на 16 век од Мехмед Ефенди Кадија, чиј сопственик и бил, заедно со Јени џамијата. Во него се продавал мед, пекмез, слатки и други благи работи. Хотелот Босна е граден во 19 и почетокот на 20 век и е дело на големиот Керим Паша. Хотелот бил познат по својот црвен салон, пердињата и килимите. Негови газди биле некои непознати луѓе од с. Маловиште, па после браќата Перо и Ташку Чомо, Никифор Јефтик и Горчу Куртовски. Босна изгорела во 1936 година во пожар. Хотелот Босна бил лоциран на самиот Широк сокак, кај кружните клупи, пред Домот на културата. Стар театар. Стариот Народен театар во Битола беше на местото пред сегашниот Дом на културата, на плоштадот Гоце Делчев, бил срушен во 1980 година.